со Марија Емилија Атијас. Кога аргентинската тинејџ серија „Млади бунтовници“ беше хит во Македонија, не ни замислувавме дека ликот на оваа девојка, која тогаш се појави само на неколку секунди, потоа ќе постигне популарност заедно со аргентинската серија „Ангели“. Нејзиното име е Марија Емилија Атијас, во „Ангели“ позната како Сиело Махико и Паз Бауер. Родена е во Буенос Аирес во 1987 година. Од она што успеавме да го најдеме во архивата на интернет под нејзиното име, беа видеа што пријатно не изненадија. Атијас не само што е актерка, таа е модел и танчерка. Физичките предиспозиции и бујни гради биле доволна провокација за една ваква фотосесија. А ова тело доволно провокативно и за еден дрти денс. Сега и ни е јасно зошто тинејџерите се заљубени во хит серијата „Ангели“. Марија Емилија Атијас е повеќе од доволна причина секој работен ден од 11 часот и репризно 14 часот и 15 минути да бидете заедно со Сител телевизија. Некој скрши нокт, некој се фати за